доаѓаме во интермецо каде Јован Јованов и Елвир Мекик ја одржаа нивната пресконференција за огромниот концерт кој што го спремаат во арената Јане Санданске. Ние одговорија на многу интересни прашања, дознавме малку подетални информации за нивниот огромен концерт, за се тоа што ќе се случува на нивниот концерт, а исто така дознавме и кој е тајниот гостин. А вие останете до крај со нас. Јован, Елвир, какво е ова изненадување на македонската сцена? Кажете ми, колку време ви требаше да дојдете до идејата да се вратите на македонската сцена со вакви прекрасни песни и да направите еден огромен концерт? Искрено идејата постои за цело време. Ние, како што кажа Антонио на почетокот на пресконференцијата, ние никогаш на вистина не сме се тргнали од сцената, бидејќи цело време сме тука нешто работиме, дали помагаме на некои други изведувачи. Јован е доста време вклучен, можеби повеќе од мене во естрадата со тоа што е и во организација на Макфест. Меѓутоа, постои еден момент кој што беше пресуден за да донесеме одлука дека ова ќе го направиме, а тоа е соработките со Пајак и со Ивајо, чие што охрабрување многу ни помогна да ја донесеме одлуката да го направиме концертот. Откако ги снимивме дуетите со Пајак, многу коментари, ама баш многу коментари се појавија, да ни пишува луѓе на социјалните мрежи и овака директно дека би било добро да направиме концерт или да направиме некои соработки. Тоа многу не охрабри. Ете, колку, пред 6-7 месеци донесовме одлука, идеме, ако правиме најдобро што знаеме. Така да, еве, тоа е тоа. Би сакала да ти го честитам празникот, бидејќи денеска е нели Курбан Бајрам, вие баш на овој ден одлучивте да правите прес. Дали малце ви фали домашната атмосфера? Не, јас са Бајле бев кај мајка ми, испивме кафе со мајка ми, благодарам на честитките, им го честитаме Курбан Бајрам на сите кои го слават, на сите припадници на муслиманската вероисповед. Не ми фали затоа што мајка ми ја гледам секој ден, а и са Бајлето прво, откако се разбудив, отидов кај неа да и го честитам празникот, да се напијам кафе. Бидејќи живеете на различни места, не живеете во Скопје, вие живеевте во Сараево, а вие во Канада, така? Да. На вие ни се обраќа. Сакам да ве прашам дали ви фали Македонија и дали ви фали Скопје? Многу ни фали, а Јован ништо не кажа, не дојде до збор, али еве ја да си кажам. Ја помислев ти да се Елвир, па се чекам тука. Да, што се однесува до мене, да, многу ми фали Скопје, многу ми фали Македонија, ми фалат пријателите, другарите, мислам ова е нашиот дом и така и ќе остане секогаш додека сме живи. Па исто јави се доврзал се. Не, нормално дека ни фали, тука сме пораснале, тука ни се, како да кажем, и другарите од детство и многу спомени, мемории, роднини, пријатели, така да секоја што така ќе биде. Колку можеме доаѓаме и посетуваме време тука, така да не го забораваме тој момент никогаш, нели? Да прашам малку повеќе за настапот. Дали, бидејќи видов, вие имавте објавено на TikTok видео дека одбирате од повеќе група на танчери, само 6. Дали ви беше тешко да ги одберете токму кои ќе видат оние 6 танчери? Да, за отварањето на концертот, тие ќе играат на отварање и на затварање на концертот, беше тешко, многу талентирани се пријавија. Ние имаме и со други клубови исто соработка за концертот, кои исто спремаат некои настапи, но сакавме да дадеме можност на некои што се индивидуални, кои можеби не се дел од некој поголем клуб, а имаат талент, имаат огромна желба, па рековме зашто да не направиме и една аудиција за тие танчери. Ми е драго што дојдоа од многу градови од Македонија, не беше само од Скопје. Тоа значи, има и клубови од помалите градови кои можеби ние не сме ги знаеле и не сме ги ангажирале, но нивни танчери се пријавија на аудицијата.
Така да задоволен сум и мислам дека се спреми одлично и ете, и ние се спремаме. Се уште. Вие двајца извежбавте нешто ке играте, ке настапувате со малци со танц, со пење? Ете, тоа ќе го оставиме тоа за 6 јуни. Дојдете таму и се пошто и ја ти се и ви се обраќам се на вие. Дојдете таму и се надевам дека ќе уживате. Зашто баш дрес кодот е white, бело? И тоа исто така сега не би откривале, бидејќи Јован има замислено некои чудесија со лајт шоуата. Нека биде дека те наубава чиста енергија. Да. Имаше спотови, аутфити што се препознатливи по бело, така да некако тоа се поврза. Знаеме кои ќе бидат гости на вашиот концерт, но еден гостин можам да кажам дека е гостин изненадување. Многу шпекулираат во коментари дека тоа е Врчак, дали ќе ни откриете или ќе оставите? Што мислиш, има некој друг пејач што почиња на В и завршува? Не. Ете, тогаш да го оставиме на 6 јуни. Дојдете, видете. Имам едно многу интересно прашање за вас двајца, тоа е дека вие искрено изгледате многу младо. Како се држите до таа Како се држите цело време да изгледате исто после толку години? Не, сигурно не изгледаме исто како пред 20 години, тоа е сигурно така, меѓутоа грижата за себе, начинот на живот, една фина култура на живење, грижата околу третмани, околу тоа како живееме, што јадеме, како се грижиме за кожата и така натаму. Значи се тоа си има свое, али дали изгледаме како пред 20 години, сигурно не. Ако ги споредиш сликите, ќе видиш дека не е. Не да сте исти, морам да признам. Ова ти многу, тоа е комплимент. Фала ви премногу за искрените одговори. Ние ќе дојдеме, се надеваме на искрено шоу, како што и го представувате вие, и ве очекуваме со повеќе македонска музика, повеќе настапи и да се вратите екстремно на сцената како што веќе почнавте. Благодарам на Хајп телевизија што не поддржува, што ги прати сите наши активности и повелете на концерт. Добре дојдени сте. Фала ви на вас.